Новата 600-седажичница Лајтнервоски центар од Попова Шапка, која денес беше ставена во функција, треба да овозможи подобар и побрз проток на скијачи, а посетителите ќе имаат можност и за панорамски разглед. Министерот за економија Крешник Бектеши рече дека оваа инвестиција се очекува да привлече и странски туристи, а ќе има влијание и врз економскиот развој. Ќе привлекуваме и други туристи, не само од регионот, но дополнително и од други држави. Ова ќе даде дополнителна можност и секако дека ќе даде и дополнителни услуги за сите посетители на Попова Шапка и токму преку вакви инвестиции можеме да развиеме вакви многу важни туристички дестинации во нашата држава, се со цел на индиректен и директен начин да влијаат во локалниот економски развој, не само на општина Тетово, туку главном за целиот регион Полошки, а секако дека ќе има влијане и врз економијата на Северна Македонија. Сепак остануваат актуелните проблеми во инфраструктурата и редиците автомобили паркирани долж патот, особено за време на викендите. Директорот на Елем Турс, Адем Авзиу, рече дека засега се достапни веќе постоечките паркинг места. Околу паркингот јас веќе имав состанок пред два дена со градоначалничката на општина Тетово и со началникот на СВР Тетово. Значи се договоривме да ги одржуваме што е можно повеќе паркинзите што не се на располагање моментално, големиот паркинг доле, паркингот од хотел Попова Шапка, да се чистат патиштата за да може да се паркират уште еден ред на коли. Исто така, ние веќе превземавме мерки и паркингот што е над хотел Славија, истиот е ставен во употреба, е подготвен, чисте, и ги повикувам луѓето, значи да се паркират и во тој паркинг горе, пошто повеќе од луѓето се избегава да се паркират горе, а ние ги имаме капацитет таму минимум за 300 коли да се паркира. Исто така разговаравме и се договоривме со градоначалничката и со началникот на СВР Тетово, патот од влезот на ски центарот што води на кај викенд кучичките да биде едносмерен за време на сезона, да не се ствара многу гужви и колони во истиот за комуникацијата. Ние за ова година планираме да инвестираме во делот на туалетите, јавните туалети во ски центарот, пошто знаете дека тие фалат. Од иницијативата да ја спасиме Попова Шапка, го поздравија пуштањето на 600-седот, но велат за да се растовари собраќајниот метеж на ски центарот, мора да биде пуштена и жичарата Тетово Попова Шапка. Го молиме владата, министрите и сите поред да се фокусират во жичарата Тетово Попова Шапка. Ова е едно од најзначајните инвестиции. За да функционира 600-седот, треба жичарата да биде во функција, луѓето, метежот во сообраќајот и сите други проблеми да бидат решени со ова проблематика. Минатата недела имавме случај каде што амбулантата не можеше да тече до Тетово за саат и пол, имаше човек со голема повреда и никако човекот да стигне да му се дава првата помош. Со жичарата за 15 минути ке може да му се дава помошта и истото да се реши без проблем. На подобрување на условите на ски центарот Попова Шапка ќе се чека на јавно-приватно партнерство, што според владините представници е најдобрата опција.